Шестгодишниците од есен започнуваат со новите обврски, се вклучуваат во образовниот систем. Од следната учебна година во училишните клупи за прв пат ќе седнат децата родени 2008, односно до 31 јануари 2009 година. Уписите траат до крајот на мај. Од основните училишта ги потсетуваат родителите дека заедно со своето дете треба да дојдат во избраното училиште и со себе да носат извод од книгата на родени и потврда за примени вакцини, како и фотокопија од лична карта на еден од родителите. Посебни тестирања за идните првачиња не се предвидени, освен запознавање на педагошко-психолошките служби со детето и неговите способности за комуникација. Според информациите добиени од раководството на Основното училиште Лирија во Тетово, уписот во ова училиште ќе се врши од 8:30 до 13:30 часот. Од Основното училиште Кирил и Методиј пак најавуваат и отворена недела во која од 5 до 9 мај идните првооделенци заедно со своите родители ќе можат да се запознаат со условите во кои се одвива наставата. Уписите за идните првачиња во мај ќе се одвиваат во сите 12 централни основни училишта во општина Тетово. Оваа учебна година наставата ја следат 1048 шестгодишници во паралелки на македонски, албански и турски наставен јазик.